Вкупно осум сточари во Кочанско доставиле понуди за субвенционирање на инвестиции реализирани за набавка на приплоден добиток во своите стада во Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во Кочани. Валентин Захариев, одговорен во Агенцијата во Кочани, истакнува дека од сточарите кои доставиле документи, седум се за крави, а еден е за овци. Вкупната бројка е 235 грла телни јуници, од кои 33 се од сортата Холштајн, а останатите се Симентал, за овците се 60 грла. Право на учество на овој јавен повик имаа сите одгледувачи на добиток кои што се запишани во единствениот фарм регистар при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, исто така и оние кои што се регистрирани според Законот за вршење на земјоделска дејност и оние на кои што земјоделството им е како дополнителна дејност и правните лица како трговски друштва и земјоделски задруги. Инаку средствата се враќаат од 50 до 75% во зависност од положбата на апликантот, дали е млад и дали одгледувалиштето е во рицко-планинско или рурално подрачје. Мерката за која може да добиваат понуди сточарите за инвестиции за набавка на приплоден добиток од Програмата за рурален развој за сточарите се однесуваше за набавка на високостелни јуници и приплодни грла овци и кози.